Добар ден, драги гледачи, во мојата трета епизода од Euro Truck Simulator 2-ката. Као што гледате, имам нов камион, Kenwood, американски така. И со нова мапа. Truck Sim мапата, 4.5.9 верзија. Имаме тука Португалија, Шпанија, уште до половина од Италија, тука Македонија немаме, Албанија, Грција, Словенија, Хрватска и тоа. Значи, сега патуваме до од Виена, Салцбург до каде де? До Иракило, некаде во Грција ова. Гледам, имаме и со брод да патуваме. И ќе го средиме тоа. Еве пак возам на маус. И гледате мојот камион каков е, компјутери, лаптопи, телевизии, се има се. Фул опрема. Кујна тука, чешма, креве, се има, само навече не се гледа, после ти ви покажам пак, како ми текне. И да почне. Камионов има 18 брзини. И така да... Брзе! И ајде да почне. Кажам само тој модус за 2000 конски сили го немам. Нормално ќе се возиме. И така, интересно ќе биде. Добра. Патишта, нови знаци. Има некои прави патишта што се како во Австралија. Тоа највеќе е во Сакан. И се погодило мапа. Камионот е многу туг. Затоа што е и сигурен.
Kaç dakika altta batı yani. Çabe. Spot tuşu da anahtar.
I tuga pataja.
Batalha, galera.
Dobro.
počne. To sam ne se zema vodite. No i tu sam di batarinite. Nice časa. Ajde da počnem krcija, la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 l
Τώρα, να πρέπει να κάνω. Κρύβει. Ce ți-am aflat eu?